Добар ден. Прво издание на дневникот, а во наредниот половина час гледајте кои настани го одбележаа денот. Почнуваме со најава на делот содржините. Со бајпас ке се решава проблемот со освлечиштето кој направи прекин на магистралниот канал за наводнување во близина на село Врсаково Штипско. Од утре започнува санацијата на каналот. Со свечени седници заврши празнувањето на Петровден во Кочани и Павловден во Виница. Градоначалниците најавија низа значајни проекти за развој на овие општини. Имунизацијата од стрептокока веќе е достапна за децата до 5 години. Наменета е за децата со намален имунитет и штити од пневмонија и низа заболувања предизвикани од стрептокока. Изминатите 12 месеци се успешни за Општина Кочани, истакна градоначалникот Ратко Димитровски на годишното празнично обраќање по повод празникот на градот Петровден. На свечената седница во Кочани највисоки општински признанија им беа доделени на најистакнатите кочанчани. Со значење остварување во правец на подобрување на сите сегменти на животот, Општина Кочани одбележа уште едно петровденско празнување. Реализираните проекти, странските инвестиции и вкупните активности на сите субјекти се значаен придонес во развојот на Кочани. Градоначалникот Ратко Димитровски во своето годишно празнично обраќање посочи што се е направено во изминатите 12 месеци и ги најави застартаните активности за наредниот период. Оваа година е под знакот на реализацијата на проектот изградба на колектор и пречистителна станица за отпадни води, кој што е најголемата донација досега воопшто, која што Швајцарија ја реализира во Република Македонија во висина од 21 милион швајцарски франци. Во практичниот дел на овој проект планирано е и поставување на главен колектор од селото Оризар и потечението на Кочанска и Масалница во должина од 12 до 13 километри. Овој колектор треба да ги собира отпадните води од сегашните 9 испусти од Оризар и Кочани па се до Долни Подлог, а пречистителната станица ќе ги третира отпадните води од градот Кочани и од околните рамничарски села. Еден од клучните проекти за реализација оваа година е и асфалтирањето на 10 поважни улици во градот Кочани, обезбеден со заем под поволни услови од Светска банка. Градежните работи веќе започнаа пред неколку дена од спојот на улиците Пиринска и Ѓорче Петров, а ќе се асфалтираат улици во вкупна должина од 3,9 километри. Неодамна го подпишавме договорот со белградската фабрика Минел Шредер за реконструкција на уличното осветлување во Кочани. Ќе се заменат 3125 светилки со нови LED технологија светилки во најфреквентните делови на градот Кочани и во Оризари. Со примената на новата технологија на осветлување ќе се заштедат околу 65% од сегашната потрошувачка на енергија, што ќе се плаќа од постојните комунални такси, а ќе се обезбеди далеку подобар квалитет на осветлување на градот. На свечената седница во повод празникот на градот Петровден, на новогодишните лауреати им беа доделени највисоките општински признанија. Наградата за животно дело, која годинава постхумно му доделена на големиот математичар академик Благој Попов, ја прими неговиот син Оливер Попов. Денес Виница го слави својот патрон. Утринава имаше литија во параклисот на Свети Павле, потоа Павловденска крводарителска акција и свечена седница на Советот на Обштината. Вечерва на празничната програма е баскер перформанс во паркот Винилент. Валерија Анакиевска, Мартинка Стојкова, Дарио Митев, Филип Ѓоргиевски, Василка Алексова и Теодор Довичински се учениците кои училиштата во Виница ги избраа како генерацијски првенци, а денес градоначалникот Емил Дончев јавно ги пофали и им врачива учери во вредност од 5000 денари. Благодарници за успешно вршење на својата работа добија и пожарникарот Славчо Капевски, како и полицаецот Маријанчо Спасовски. Наградувањето беше во рамките на свечената седница по повод празникот на градот Павловден, кој се чествуваше со литија пред параклисот Свети Павле. Во чест на светиот апостол Павле, на врховниот апостол, на громогласната труба, благовестител на радоста,
на воскресението и на животот вечен. Во рамките на денешната седница, градоначалникот пред Советот и присутните гости даде отчет и за сработеното во изминатите 12 месеци, а најави и дел од зацртаните проекти. Оваа година, според мене, е една од најуспешните години во моите два мандата до сега и мислам дека се реализирани еден поголем број капитални проекти за Општина Виница. Вие не следевте во текот на целата година и на време ги известувавме граѓаните за сите реализирани проекти и проекти во тек на општината. Паралелно со свечената седница течеше и акцијата за дарување крв со цел хумано празнување на патронот на градот. И оваа година традиционално ја одржуваме Павлоденската крводителска акција, а имено веќе шеста година поред под покровителство на градоначалникот на општина Виница се организира ова крводителска акција. Павловденското чествување, кое го одбележаа концерти, изложба, турнири, се заокружува вечерва со нов баскер перформанс на локацијата кај паркот Винилент. Со бајпас ќе се решава проблемот со свлечиштето кој направи прекид на магистралниот канал за наводнување во близина на село Варсаково Штипско. Од утре ќе започне санацијата на каналот. Наскоро ќе проложи наводнувањето на околу 300 хектари земјоделско земјиште. Свлечиштето на магистралниот канал за наводнување кај Варсаково им создаде проблеми на водокорисниците, кои своите површини не ги наводнуваат повеќе од 10 дена. Се појави ова слечиште на овој канал со наша интервенција на селаните. Пред 4-5 дена саниравме дел, колку што можете да видите, ставивме вреки. Меѓутоа, поради големата руинираност на самиот канал, се свлечи целиот рид во должина од 30 на метри. Во прашање доведено наводнување на целата површина од околу 300 хектари на територијата на овие неколку села. Со оглед дека стопанисувањето со овој хидросистем за наводнување е во надлежност на водостопанство Кочани, представници од Врсаково побарале инструкции како да постапат. Побаравме помош од него, бидејќи тој се бил на годишен одмор, поважен му е годишен одмор, значи не ни даде ни совети, нити ни се обрати, нити дојде да виде во каква состојба е каналот. Агонијата и неизвестноста на земјоделците кои зависат од водите на овој канал ја прекина потегот на Штипскиот градоначалник Захариев. Пред се голема благодарност до градоначалникот кој се ангажираше овие 2-3 дена и фирмата Вемко од Штип кој произведува пластични цевки, беа луѓето на терен и самиот градоначалник и луѓето од Вемко инженерите. Значи констатиравме дека треба да се постави цевковод, односно да направиме бајпас Софи и Лјадарка пластични цевки, да го премостиме ова ризично место и така да од утре ќе одиме да ги донесеме цевките, потребната механизација е обезбедена други ден, така да во наредните два дена ќе го санираме и ќе го профункционира наводнувањето на 300 хектари во селото Врсаково. Пред неколку години кинеската влада помогна во санацијата и рехабилитацијата на повеќе хидросистеми во Македонија. Санација беше извршена и на дел од овој систем, но очигледно е дека работа околу неговата целосна функционалност ќе има уште. Децата до 5 годишна возраст може да бидат имунизирани од стрептокока. Во медицинските центри во тек е пријавување за оваа бесплатна незадолжителна вакцина. Вакцината е наменета за децата со послаб имунитет и може да ја примаат сите, освен оние кои во моментот се заболени од стрептокока. Идниот месец ќе започне имунизацијата со поливалентните вакцини. Вакцинирањето против бактеријата стрептокока, за која Министерството за здравство набави 3000 вакцини, веќе родителите може да се пријават за вакцинирање на нивните деца. Вакцината е наменета за деца од 6 недели до 5 годишна возраст и е бесплатна. Потребно е да се пријават во нашата служба за имунизација, при што во рок од 10 дена ќе биде доставена вакцината и децата ќе бидат повикани за вакцинирање. Повторувам уште еднаш дека вакцината е бесплатна и е на доброволна база, а се офатени децата од 6 неделна возраст до 5 годишна возраст. Стрептококата предизвикува и кожни болести, болести на ушите и стинусите и болести на белите дробови. Инфекцијата е заразна и се принесува брзо, особено во колективите и градинките. Освен преку кивање и кашлање, инфекцијата може да се принесе и преку предмети. А новина на Министерството за здравство се и поливалентните вакцини. Новороденчињата и бебињата од 2 и 5 месечна возраст со само едно боцкање ќе ги добиваат вакцините за дифтерија, тетанус, голема кашлица, детска парализа, жолтица од тип Б и хомофилис инфлуенца кој предизвикува менингитис. Од Центарот за имунизација во Штип најавија дека поливалентните вакцини ќе бидат достапни од идниот месец.
Започнаа подготвителните активности за асфалтирање на улиците Драги Крупички во населбата Дузлак и главната улица Лески во населба Баби во Штип. Вредноста на проектот за асфалтирање на улицата Драги Крупички е 1,7 милиони денари, а за улицата Лески 2,4 милиони денари. Откако беше завршено асфалтирањето на улица Радански пат, Општина Штип продолжува со инфраструктурната инвазија во градот. Од денес започнуваат подготвителните активности за асфалтирање на улица Драги Крупишки во населбата Дузлак, а веќе утре за асфалтирање ќе се подготвува улицата Лески во населба Баби. Иако беше најавено дека работите ќе започнат на двете улици истовремено, поради технички причини асфалтирањето на улицата Лески ќе започне утре изутрина. Како што најави градоначалникот на Општина Штип примариус магистер Илчо Захариев, интензивно се асфалтираат улиците, еве тоа се и потврдува и се покажува денес. Во раните утрински часови почна да се греве улицата Драги Крупишки во населба Дузлак. Таа ќе биде долга некаде околу пола километар, вкупно околу 4000 метри квадратни ќе бидат изгребани денес. Се очекува до среда, евентуално четврток, да биде завршена улицата. Од Општина Штип апелираат жителите на улицата Драги Крупишки да бидат трпеливи. Исто и жителите на улицата Лески, каде според проценките на Југов, работите ќе бидат завршени до крајот на оваа недела. Вредноста на проектот за асфалтирање на овие улици е 4 милиони и 100 илјади денари, од кои 1 милион и 700 илјади денари за Драги Крупишки и 2 милиона и 400 илјади денари за улицата Лески. Потоа ќе следуваат активности на крак од улица Пиринска до спој со улицата Карл Маркс кај локацијата Дугле. Уредување на улиците во Чардаклија, кои исто така ќе добијат асфалт, а ќе се работи и во населбата Долна Железничка. Што се однесува на Горна Железничка, градоначалникот на Општина Штип примариус магистер Илчо Захариев своевремено најави дека поради тоа што таму е неопходно прво да се промени водоводната и канализациона мрежа, ќе одземе повеќе време, но дека до крајот на летото и жителите на оваа урбана заедница ќе добијат асфалтирани улици. Општина Штип објави листа на локации за поставување урбана опрема со електронско јавно надавање. Предмет на електронско јавно надавање се 18 локации за период од 10 години. Пријавувањето трае до 27-ми, а јавното електронско надавање ќе се одржи на 24-ми. Почетна цена за поставување урбана опрема изнесува 1 евро за метар квадратен месечно. Општина Штип објавува локации за поставување на урбана опрема со електронско јавно надавање. Предметот на надавањето се 18 локации, кои се неуредно градежно земиште во градот и на кој може да се постави урбана опрема за период од 10 години. По добивањето на локацијата, најповолниот понудувач може да постави само типски објект, кој ќе го набави на своја сметка од фирмата Алмонт, која е избрана за најдобар понудувач за идено решение на киосци. Право на учество имаат сите заинтересирани домашни, странски, физички и правни лица, а објавата ќе трае до 20 јули 2015 година, додека јавното електронско надавање ќе се одржи на интернет страницата www.e-stvari.mk на 24 јули, значи петок, од 10 до 10.30 часот. Почетната цена за поставување на урбена опрема при лицитацијата изнесува 1 евро за метар квадратен месечно. По отстранувањето на поголемиот дел од нефункционалните киосци и напуштени бараки, целта е оние кои работат да се вклопат во урбаниот амбиент со нови и модерни објекти за урбана опрема. Фестивалот за дувачки оркестри во Пехчево е филтер за настап на Гуча во Србија, но и промоција на овој вид музика во државата. Фестивалот дава одлични можности за презентација на квалитетот на трубачките оркестри, велат минатогодишните победници групата Уска Кан, кои после Пехчево се закитија со награда и во Гуча. Фестивалот за дувачки оркестри во Пехчево ги отвара вратите за промоција и успех на дувачките оркестри во Македонија. По победата на минатогодишното издание на фестивалот и настапот на најпознатиот фестивал за дувачки оркестри Гуча во Република Србија, оркестрот Уска Кан стана препознатливо име во Македонија, но и пошироко. Покани за настапи на многу манифестации во државата, но и надвор од неа, добиле во текот на оваа година. Да си изразат своите способности во музиката, своји квалитети, како што ние се докажавме прошлата година, значи бевме во Гуча, освоивме најголемата награда во светот, па дај Боже и други оркестри кај нас во Македонија слободно нека дојде да се промовира, значи тоа е, да кажеме, пропаганда таква што, значи со тоа не дознават повеќе масовно луѓето во Македонија, не само во Македонија, во светот. Еве сега се подготуваме декември месец, здравје Боже, во Австралија. Имаме скоро месец дена ќе бидеме таму на турнеја. Значи тоа е
Тоа е голема работа. Голема работа и за другите оркестри, вака да може да се промовират, да дојдат слободно, значи тоа е добра работа. Фестивалот во Пехчево е филтер за учество на Гуча, бидејќи единствениот од ваков тип во државата. Прво и второ наградените оркестри вечерева во Пехчево ќе си обезбедат учество на 55-то издание, по традиција најдолг и најпознат фестивал за дувачки оркестри Гуча Република Србија. Веќе неколку години во склоп на Штипско културно лето, во Планинарскиот дом Вртешка се организира Петровденскиот музички хепенинг, кој за Штипјани има традиција од 12 години наназад. Годинава овој настан се одржа синоќе и привлече големо внимание, како за Штипјани, така и за жители од цела Македонија. Петровденскиот музички хепенинг, кој веќе 12 години се одржува во Планинарскиот дом Вртешка, веќе неколку години е дел од програмата на Штипско културно лето. Голем број музички имиња од македонската музичка сцена и од странство доаѓаа и ги забавуваа Штипјани на целовечерните журки. Оваа година, всушност, синоќа за добрата забава се погрижија 4 музички групи, и тоа локалниот штипски рок бенд Hotline, Pink Floyd Project Macedonia од Кочани, The Hounds од Прилеп и групата Frank од Соединетите Американски држави. Организаторите, членовите на Друштвото за планинарски спортови Лисет, кои го одржуваат Планинарскиот дом Вртешка и годинава за заинтересираните обезбедија бесплатен автобуски превоз, пијалоци и храна и дополнителен еден час забава. Целта на ова што го организираме е ние како планинарско друштво да анимираме и привлечеме млади луѓе, не мора и млади, и постари, бидејќи нови настан идат и постари луѓе, не се само млади. Да ги некако отргнеме од таа урбана средина, градска и кај што долу еве гледате високи температурите, горе се попријатни, да ги привлечиме луѓето да се качат на планината, да уживаат во планината, во чистиот воздух, да прошетат. Тоа беше целта и мислам дека во тоа успеавме. Планинарскиот дом Вртешка е собирен центар на планинари не само од Македонија. Голем број странски љубители на планинарењето доаѓаат и ги посетуваат природните убавини кои ги нуди Плачковица. Дел од нив беа и дел од музичкиот спектакл кој годинава се организираше на Ден Петровден во рамките на Штипско културно лето 2015. Според програмата за годинешново издание на Штипско културно лето, за вечерва нема предвидено ниту еден настан, а веќе утре со почеток во 21 часот на отворената сцена во Дом на млади ке се одигра представата Излегов да се прошетам на текст на Отец Пимен. Албанската полиција продолжува со уништувањето на насадените стебла на дрога марихуана од типот канабис сатива. Според албанското МВР, на повеќе локации во земјата само во последните десетина дена се откриени и уништени над 20 000 стебла дрога. Последната акција е спроведена во Круја, каде се откриени и уништени садници со дрога на 40 локации, при што се уништени 3985 стебла со канабис сатива. Во акциите за уништувањето на дрогата се притворени најмалку 10 лица, за кои се собираат докази за поврзаност со садење дрога. 18 руски војници загинале откако се урнала нивната касарна во близина на градот Омск во Сибир, соопшти Руското министерство за одбрана, наведувајќи дека 19 војници биле хоспитализирани. Од под урнатините се извлечени 37 војници, од кои 18 починале. Спасувачките екипи во моментов биле во потрага по уште 5 војници, кои се водат за исчезнати. Лидерите на Грција, Германија, Франција и представникот на Советот на Европската Унија Доналд Таск ноќта постигнале компромис за долгот на Атина, кој ќе биде представен и на останатите лидери на еврозоната. Неофицијално уште денес ќе биде свикан и нов евросамит, на кој компромисниот предлог за трет пакет финансиска помош на Грција ќе им биде представен на останатите земји на еврозоната. Лидерите на еврозоната на самитот кој почна во неделата попладне настојуваат да постигнат согласност дали Грција да се спаси со нова пакет финансиска помош или пак да се принуди да ја напушти еврозоната на одреден период. Најмалку 35 лица загинаа во повеќе бомбашки и самоубиствени напади во Багдад, чија цел биле шиитските квартови. Најсмртоносниот бил во северната област Шааб, каде што во експлозија бомба загинаа 19 луѓе. Автомобилот експлодирал во близина на преполн пазар. Во областа Бунук пак автомобил бомба усмртил 9 луѓе. Во нападите биле ранети и најмалку 100 лица. Во експлозија на автомобил во Белград загина е собственик на неколку ноќни клубови. Автомобил Audi A8 експлодирал на паркинг во Белград, а Јеленовик во тој момент бил во автомобилот. На лице место имало излезена полиција, противпожарна екипа и итна помош, а други повредени во експлозијата нема. Се претпоставува дека експлозивот бил поставен под автомобилот, а дека бил активиран со доречество.
Тениските терени во Виница и природната сенка од дрвијата во градскиот парк беа солидни предуслови за реализација на првиот Павловденски турнир во тенис во организација на клубот Торо Спорт. Преку 70 учесници од неколку клуба во Македонија, некои почетници, некои со повеќе годишно искуство, се ги одмерија силите во црвен и портокалов тенис. Во денешниот прв турнир во тенис, кој се одржа по повод патрониот празник на градот Виница Павловден, помина одлично во фер и коректна игра. Екипите од Скопје и Виница се покажаа како најуспешни. Вкупно зедоа учество околу 70 дечиња во црвен и портокалов тенис. Дојдовме со 8 учесника, 2 од црвен и 6 од портокалов тенис. Освоено е второ место со Меланија Костадиновска. Сивен се одви во најдобар ред. Па имам освоено 3 прве места и ова ми е четврто второ. Во машка конкуренција првото место го освои Огнен Алексов од Радовиш, а второто место Матеј Илиев од тенискиот клуб Торо Спорт. За сите учесници во турнирот беа обезбедени дипломи од Општина Виница и мајци од компанијата Мак Прогрес. Новак Джокович уште еднаш потврди дека е најдобар тенисер на денешницата, откако втора година поред го победи големиот Рожер Федерер во финалето на Вимблдон. Новак Джокович по трет пат во својата кариера го освои Вимблдон, натпревар кој ќе остане запаметен како еден од највозбудливите во Лондон. Ова е негова трета титула во кариерата на Вимблдон. Тој го освои во 2013, 2014 и оваа 2015 година. Тенисерката Серена Вилиамс триумфираше во женското финале на Вимблдон, кога ја победи Гарбине Мугуруза со 2:0 во сетови. За Серена ова е шеста титула од Вимблдон и 21-ва Гренд Слем во кариерата. Неофицијалното светско првенство во тенис, како што популарно го нарекуваат третиот Гренд Слем турнир во тениската сезона, заврши со свечената вечера и танцот на победниците Серена Вилиамс и Новак Джокович. Сопругата на Новак, Јелена Джокович, преку Твитер се обрати на Серена Вилиамс дека му дала дозвола на сопругот да танцува со неа. Танцот на освојувачите на турнирот е уште еден од традициите кои се дел од богатата историја на All England клубот, поради која вчера на актуелниот светски првак во Формула 1 Луис Хамилтон не му беше дозволено да влезе во кралската ложа, иако бил уредно поканет, но немало облечено палто и вратовраска. Англичаните го организираа турнирот од 1877 година. Овде е крајот на првото издание на Дневникот. Второто е во 20 часот. До тогаш пријатен ден со нашата програма.